вечер, почитувани, следува нова дебатна емисија Клик Плюс на ТВ21. Постои ли вистинска опасност од работењето на рудниците во земјава или против оваа индустрија се води хајка? Сите ќе признаеме дека нема ништо повредно од тоа да се живее во чиста и здрава животна средина и нема цена која може да го купи здравјето на граѓаните. Но што велат фактите и доказите? Вечерва своите аргументи по ова прашање ќе ги спротистават Николајчо Николов, директор на рудникот Бучим и председател на Асоциацијата на рудари. Бошко Сибиновски од компанијата Сардич и рудникот Казандол. Пратеничката Лилјана Поповска, Беса Татеши, советник во Министерството за животна средина од областа на индустријската загаденост и портпарол на Министерството. Ангел Наков, граѓански активист. Ви благодарам што вечерва сте дел од дебатната емисија Клик Плюс на ТВ21. Се обидов да соберам состав кој што е инволвиран и познавач на состојбите во рударството наспроти екологијата. Господа, почнуваме со вас. Вие сте представници на рударскиот сектор. Кои се вашите аргументи за кои цврсто тврдите дека работата на рударскиот сектор, односно против работата на рударскиот сектор, се води хајка веќе 2 години? Да, Никола, почнуваме со вас. Добра вечер, ве поздравувам вас како водач на оваа емисија и вашата телевизија 21, како и сите ваши гледачи. Благодарам. Мило ми е вечерва што ме собравте во ваков состав, да имаме можност и шанса да си ги кажеме аргументите секој од своја страна и веројатно гледачите ќе се извлечат за себе заклучок кој и колку е во право. Така. Мислам дека ви е многу добро формулирано прашањето за хајката против рударството и ја од тоа би почнал. Сметам дека последните 2 години неосновано се води хајка против рударскиот сектор и веднаш да нагласам, кога би било тоа хајка за против загадувањето од рудниците и подобрувањето на животната средина, едногласно сите учесници во рударскиот сектор тоа би го повториле. Меѓутоа, многу малку конкретни аргументи се слушаат, дури има многу злоупотреби на појмови, на технологии, на невидени се оценуваат и се дава мислење за невидени технологии и тоа на нас ни смета. И гледаме дека дојдовме во една ситуација практично кога испративме многу погрешна порака, погрешни пораки до странските инвеститори и сето ова ќе се почувствува во земјата. Значи, сакам да нагласам дека никој во рударскиот сектор не е против зачувувањето на животната средина, дури сметам дека кај нас е уште понагласено тоа, затоа што ние мора да се грижиме не само за околината, туку и за работниците кои работат. Жал ми е што јас и како председател на Македонската асоциација за рударство и од Бучим упатував покана да луѓето заинтересирани за фактите дојдат и конкретно го погледат Бучим, бидејќи еден од критикуваните е рудникот Бучим, но до сега, на жалост, никој не дојде да го посети Бучим. Беше една мала екипа од Општина Богданци, но тоа замина без некој одек за она што го видоа. Зашто сметаме дека се води... Да му дадеме збори на Сибиновски, ова се уводни зборови, па ќе има простор за дебата. Од кога Казандол стапи на сцената, да го кажеме така, посликовито, тогаш почна сите оние хајки, како што ги нарекувате вие. Што значи употреба на цианид и сулфурна киселина во процесот на преработка на рудата? Тоа е што најмногу невладините, екосдруженијата, па и граѓаните се противат во вашата работа. Ај прво, благодарам за поканата за учеството. Поздрав прво до гостите, а потоа и до вашите гледачи. Фала. Редка прилика да ги соочиме фактите и да почнеме да ги поставуваме работите на правилен начин. Бидејќи во година и пол дена имавме тврдења од другата страна, тоа со што ние се браниме се научни факти. Затоа што се работи за технологии, се работи за процеси кои се утврдени
и потврдени од доктори на науки и еминентни стручњаци. Што значи излекувањето на металот, се така наречена хидрометалургија? Во моментов тоа се смета за најеколошкиот пристап по вадење на металите и во светот, верувате ми, дури и се радуваат кога ќе најдат соодветен минерален состав кој одговара на таков принцип на добивање на метал. Тоа е третиот начин на добивање на метал, најстариот со кој најчесто не врзуваат како рударско-металуршка гранка се старите топилници. Веројатно кај нас, кај македонците се останат и старите оджаци од железара, од топилницата Велес, кога стандардите за заштитна животна средина не биле на волко високо ниво. Вториот начин на добивање се така наречено обогатување на рудата, каде што се добива концентрат, кој потоа оди на пирометалургија во соодветни металуршки комплекси, кои се за жал најмногу надвор од Македонија, во делот на нашите метали што ги работиме јас и колегата Николајчо. Имаме една таква топилница и во Кавадарци која функционира, која поседува интегрирана дозвола, во чија околина се наоѓа најубавото грозје во Македонија, ценети вина и се гледа дека доколку се покриват стандардите за заштита на животната средина, дека тоа не влијае на земјоделието. Грубо е кажувањето дека се користи сулфурна киселина и цианид. Самите зборови кои ги изговарате се страшни. Се доста груби. Ајде, ја ваке ќе направам мала дегресија. Оцетната киселина е исто така корозивна, како и сулфурната киселина. Господјата Лјенина Поповска не само што е пратеник долги години, него колку што сум информиран и технолог, дели место потекло работно од алкалит. Оцетната киселина е дури и прекурсор за други. Но разредена како 6% е прехранбен артикол. Во винскиот оцет содржината на сулфати е скоро еднаква на сулфурната киселина со која ние посипуваме, ја го излекуваме металот. Збориме за 0,15 до 0,5% на сулфурна киселина. Тоа отприлика е да ви кажам пластично. Една и пол капка во оваа чаша сулфурна киселина во 100 мл. Тоа е тоа. Значи, не збориме за сулфурна киселина, не збориме за корозивен материјал. Збориме за контролиран процес. Процес кој се одвива на заштитени површини, во кој ни една капка. Првично инвеститорот не сака да ја изгуби, затоа што резултат на тој процес е бакар сулфатот, како раствор, во форма на раствор. Тоа е така наречената бордова чорба, позната кај народот. Единствениот признан фунгицид во земјоделието, органски. И тоа е резултатот. Да ги видиме сега и аргументите од другата страна. Лина Поповска, вие со други 10 пратеници поднесовте барање за измена на законот за минерални суровини и оние правила кои што важат во рударскиот сектор поточно. Што содржат измените, кажете ми? Само ако може, ќе го одговорам. Ајде, слободно. Колега, добро вечер на сите. Добро вечер. Значи, како инженер-технолог во алкалоид, јас сум правила лекови од отрови. И затоа токму разликувам што е отров, што е лек. Низ технолошки процес се доаѓа до лек. Меѓутоа, ние овде не зборуваме и не сме против работа во контролирани услови кои што се епрувети, реактори стаклени или метални од неколку тони или било колку тони. Ние не зборуваме за затворени процеси. Зборуваме за процеси каде што се вршат во отворени базени со десетици илјади кубици сулфурна киселина, независно колку да е таа разредена, или цианид во другиот случај каде што се работи за друг вид металични суровини. И не случајно во развиени земји, не само во неразвиени земји, во развиени земји, се вкупно во светот, во последниве 25 години, има повеќе од 30 еколошки катастрофи базирани во рудници кои што употребуваат цианиди или сулфурни киселини. Значи,
Не е случајно што земји каде што имаат висока техничко-технолошка култура, како една Германија, како Чешка и Унгарија, имаат обезбедено потполна забрана за употреба на цианиди во вакви отворени рудници, површински копови и лужење. А го имаат направено и во некои американски држави, во Аргентина, во Коста Рика, во Јужна Кореја и така натаму и така натаму, а во многу се водат борби. И само ако ми дозволите, значи затоа што зборувате дека се е многу убаво, еве како изгледа еден површински рудник, рудник со површински коп во Казахстан. Ќе замолам и колегите ако да, може, ве мол, за да видиме да зумираат како тоа, на сликата, да бидејќи на расправата во Одлично. Собрание, беше прикажано дека тоа се прекрасно култивирани подрачја. Еве како изгледа рудникот Скуриес на Халкидики, кој што во моментов, токму поради реакцији на граѓаните и борба на екологистите, е оставен замрзнат во оваа состојба, затоа што тотално ја уништи природата, а Халкидики и Грција живеат во најголем дел од туризам. И само да дозволете ми да цитирам делови од студијата за животна средина за Казандол, бидејќи вие се повикувате дека се ќе биде совршено контролирано. Прво, се спомнува, детално се објаснети технолошките постапки и нивното штетно влијание. Прво, вика рударски активности со минирање кои произведуваат прашина, бучава и вибрации, посебно опасни зашто ова е под наводници, цитирам, како што пишува во студијата, еден од сеизмички најактивните региони во Македонија со најсилните земјотреси во поширокиот регион, затворен цитат, што може да доведе до лизгање на земјиштето, пукање на браните и излевање на отровните материјали во полето и градот. Втора опасност што вашата студија за животна средина ја наведува, вели, копање базени, лужење со сулфурна киселина, екстракција и електролиза, што се заедно предизвикува под наводници, цитирам, со сигурна веројатност, загадување на почвата, атмосферските и подземните води во, повторно цитирам, многу долг период, затвори цитат, преку, повторно цитирам, инцидентни истекувања. Трето, создавање отпад од шут, обоени метали, минерални суровини, масла и течни горива, пак под наводници цитирам, со сигурна веројатност во многу долг период. Четврто, загуба на вегетација и живеалишта, што е, повторно точки. Цитирам, не, завршувам, добро. Нереверзибилно. Пишува во вашата студија. Петто, физички промени на пределот, повторно цитат, со сигурна веројатност и нереверзибилност. Исто така, во студијата чесно е наведено дека постои веројатност за вонредни состојби, хаварии и инциденти, како поплава, пожар, експлозија, истекување на хемикалии и слично. Но каде е изненадувањето? Што на крајот од студијата, консултантската фирма заклучува дека независно од сите споменати и очекувани ризици, цитирам, изградбата и работа предложениот комплекс се смета за оправдан, бидејќи нема да предизвика значителни влијанија врз биолошката разновидност на пределот и врз еколошките интегритет. Зборови, господин, во поширокото подрачје затворен цитат од студијата. Исто имам и за студијата на Илоница. Ке дојде време. Ке ве замолам, бидејќи сме пет говорници во... Ке ви дадам повеќе време да зборувате, да, меѓутоа да бидеме со кратки, концизни одговори, за да имаме време да ги ставиме сите аргументи на маса. Господин Енаков, кои се вашите аргументи околу овие отворени копови? Да, добро вечер. Добро вечер. Благодарам на поканата, поздрав до гледачите. Видете, прво сакам јас да кажам дека ова не е хајка, апсолутно. Не е ни две, ни пет години. Минатата година во ова време се одржа референдум во Гевгелија, нова тема. Така. Ако граѓанските референдуми ги третираме како хајка, нешто не се разбираме во старт. Значи, ние имавме референдум на кој што излегува 75% од граѓаните, од кои што 99% рекоа не сакаме рудници во нашиот крај. И затоа да барем да видиме коректни во формулацијата на работа. Значи, добро ми е никој пат не било хајка, никогаш. Е сега, втора работа што ми е многу важно и важно ми е на граѓаните е дека ние не сакаме и немаме намера да полемизираме со рударскиот сектор и со рударите. Луѓето се директори на компании кои сакаат да направат профит, работат странски компании се колку што знам, сакаат да направат профит и ќе направат се да го направат тој профит. Без разлика на последици, мерки, најдобри достапни технологии ќе применат све. Меѓутоа ќе прекинам за момент, што доколку нивните истражувања покажаат дека нема штетни влијанија? Да, сега ќе ви кажам. Ајде. Исто не сакаме ни да разговараме на темата технологијата што ја применуваат. Тоа не се сомневаме дека е безбедна технологија. Ние разговараме за друга работа.
Ние разговараме дека во Југоисточна Македонија, во тие земјоделски краеви, Струмичко, Гевгелиско, кај што рударството нити го било, нити ќе го има, не може и не сакаме да се отворат, ова е клучниот момент, рудници со отворен коп, значи рудници со отворен коп, кај што ќе се применува постапка на лужење, значи екстракција на рудата, со постапка на лужење. 1 и 1, 2. Е сега, зошто тоа не го сакаме, така? Еве, јас нема јас да зборам, само ќе ми дозволите два цитата. И ќе напомнам уште на работа, освен господинот Николаич, кој што има искуство работат, рудникот Бучиме, рудник во операција. И не збориме за постојните рудници исто така, да не влегуваме во таа полемика. Овие 4 рудници треба се работат, има таму 2004 вработени, нека се ја терат работата, само нека се грижат за човековата околина. Так. Ние разговараме за новиве рудници што треба се отворат. Тоа е многу важно. Новиве рудници, стопанственици, ние не знаеме кои се газди, они, ако погледнете, немаат ниту еден рудник пракса во рударство. Значи, нивните зборови и нивните уверувања за мене не значат ништо, за мене значат следниве уверувања. Директивата на Европскиот парламент 2000. Значи јас само ќе цитирам, сега нема да кажам. Само да видиме ве мола побрзо. Цијанидот е високоотровна хемикалија која се користи во рудниците за злато, се квалификува како главен загадувач на водите и кој може да има катастрофални и непоправливи последици по човековото здравје. Завршена цитат. Environmental Protection Agency, врвот, тоа е Америчката агенција за заштита, врв на регулација во светот, верувајте ми, тој е орган на Америчката влада. Овој тип на рударство, цитирам, ја прави најголемата штета на човековата околина преку контаминација на воздухот, водата и почвата со најотровни елементи. 40% од водотеците во Западна Америка, ова се користеше до 80-тите, го забранија после. Добро. 40% од водотеците во Западна Америка се контаминирани со загадување од рудниците од овој тип. Америчката агенција за заштита на човековата околина, кај што ова рударство се воведе првпат, ако они не знаат, веројатно никој не знае во овој свет. И на крајот ќе ви кажам, Европската мрежа на организација за заштита на човекова околина, ви цитирам, рударството е најголемата причина за штетите врз човековата околина. Ризиците врз човековата околина од употреба на цијанидите, сега се збори, се однесуваат врз загадување на водите, контаминација на воздухот, контаминација на земјишто, уништување на животинскиот свет и здравјето и животот на луѓето. Само цитирам, ништо не дебатирам. Ние, граѓаните, не сакаме да бидеме експериментални глупци, при тоа што ако ова се случило во една Америка, ако ова се случило во една Европа, Европскиот парламент, и ова ќе финализирам, Европскиот парламент со резолуцијата 2011C донесе резолуција за генерална забрана на употреба на цијанидот во рударската технологија во Европската заедница, кој што комисијата не го прифати во таа форма, него рече дека ова резолуција секое национално законодавство сам да си го реши, значи него го примени како генерална забрана и тоа го направи Германија, Чешка, Унгарија, так. Романија. Достапни информации кои што може да молам, овие луѓе, некои не нарекува хистерични, еве Николаевичка хајка, ова е хајка, овие се хистерични институции. Ајде да видиме што ќе кажат државните институции, господи Татеши, како советник во Министерството за животна средина, експерт по индустријско загадување. Кои се наудите на институцијата? Што велат? Сте извршили ли таму испитување? Сте ги виделе ли тие физибилити студии кои што се направени? На Министерството за животна средина, можам да кажам дека нашата институција, секако рудниците, како гранка во индустријскиот сектор, спаѓа како активност која што секако пред да почне со работа, треба да прибави интегрирана еколошка дозвола, односно да помине низ процедурата на интегрирано спречување и контрола на загадување. На оваа процедура секако и предходи и процедурата на оценка на влијание врз животната средина. Значи, се додека се прибават овие два документи клучни во процесот на постапка пред да почне со производство, како рудниците, така и било која друга индустријска активност, не смеат да почнат да работат. Со работа. Кога зборуваме за интегрираната еколошка дозвола како финален документ кој што се издава од нашата институција, морам да напоменам тоа дека во дозволата се опишани сите услови кои што
еден оператор во текот на процесот на производство треба да ги исполни, што значи, као прво, значи во студијата се напоменуваат кои све опасности се очекува од таа индустрија, односно од тој процес на производство, и согласно тоа, операторот се наложува да превзема мерки за тој импакт, односно тоа влијание во животната средина да се намали до максимум. Каде што е можно и да се отстрани целосно. Да разјасниме убаво, бидејќи со многу стручни поими за наградчите да им биде полесно и посватливо. Треба да, кога започнува да се гради, еве, например, сега дете Сардиче во позиција или во фаза на изградба на рудникот. Значи, што дозвола добил Сардич за да почне да гради комплекс? Каква дозвола добил од државата? Значи, моментот градба почнува откако се добива дозволата за градба, нели? Добро. Која што не се издава нормално во нашата така институција. Туку... Меѓутоа, вие треба да му дадете дозвола дека... Така е. Каква дозвола треба да добиот кај вас за да почне со градба? Студијата, односно резултатот на оценката на влијание врз животната средина, тоа го дозволува. Значи, не сме да се почне со градба, така, без да се помине низ оценка на влијание врз животната средина, односно да се одобри студијата, која што операторот мора да го достави до Министерството. Понатаму, значи, откако ќе се помине низ процедурата на ЕИА, започнува процедурата на издавање на дозвола и секако операторот не смее да почне со процес на производство без да ја прибави дозволата, односно интегрираната еколошка дозвола. Така, продолжуваме, Николајчо, со вас. Николо, извинувам. Колку, кажете ми, луѓе работат во овој сектор? Колку луѓе се засегнати од оваа проблематика? На малку економски бројки. И околу тоа не се сложуваме. Во рударскиот сектор, според статистичките податоци од Македонија, моментално работат 12.600 луѓе. Тука спаѓаат и ископите на руда за градежен материјал, тука спаѓа преработувачката на мермери и така натаму, и тоа се податоци од статистика што сметам не треба ни да ги спориме, не е тоа клучното прашање. Во спорниот сектор за металични сировини, ние главно дискутираме за металичните сировини, работат 2000 и нешто луѓе. Моментално има 4 активни рудника и, знаете, пак да повторам, кога би се работело за искрени желби, намери да се подобри и зачува животната средина, ние би го, јас лично како човек прво би го поздравил. Но дека се работи дали е правилен збор хајка или не, само ќе прочитам неколку. Ова се однесува. Јас невладините организации потполно ги разбирам. Тие се борат за нешто и на нив им треба помош. Јас само да кажам, кога би можел, кога би бил јас предлагач на законот, јас би предложил измена да прво треба да се изјасни локалното население пред распишување на тендери за доделување на концесии за детални геолошки истражувања, да се запознае населението. Тоа недостасува, такви предлози недостасуваат. Конкретно, јас сум погоден, многу погоден од настапот и написите од госпожа Лилјана Поповска. Лилјана Поповска е, да кажам јавно, е лесна на пенкалото, значи она пишува многу лесно, меѓутоа тоа ги погодува ја индустријата. Замислите, пред 28 август, денот на рударите на Македонија, се објавува ваков напис на 27 август. Дом стоп за отварање на нов рудник на смртта помеѓу Штип, Радовиш и Конче. Да го изговори образован човек зборот смрт, јас не можам да разберам. Конкретно во Бучим работат околу 700 луѓе заедно со исхрана и одржување. Само 1% да имаме нестабилни луѓе, тие ова кои ќе го прочитат ќе се разболат психолошки. Неодговорно е овако. Ја повикав госпоѓа Поповска да дојде, да види, да го види, се уште не не удостоила да дојде. Овој пат јавно ја поканувам пак да дојде и еден пратеник.
ако има добра намера да се промени и подобри законот за минерални сировини, не постапува вака. Прво, нормално треба да ја консултира владата, да се поведе широка активност за подобрување на законот, кој сигурно има фалинки, ама не ваков предлог кој наков покушава да го релативизира, не важи за старите рудници. Во предлогот пишува да се забрани отварање на нови рудници кои користат сулфурна киселина, цијаниди и други опасни субстанци. Тоа е зборот други опасни субстанци, зборува дека предлагачот има лоша намера, воопште не мислел за добро да се подобри законот, бидејќи опасни субстанци, колегата Сибиновски кажа, и тоа што го јадеме дома и тоа што го користиме на извесен начин опасно. Тврдам дека нема тој предлог добра намера. Понатаму е друг надпис. Вели, дом бара ревизија на концесиите на рудникот Казандол и Иловица. Може би таков надпис е во ред. Може да и вие на кај камерите да... Може би е во ред таков надпис, да се бара ревизија. Тоа е во ред да се бара ревизија, ако е нешто незаконски. И популизмот, пак, понатаму, вели, дом чекори против загадувањето на рудниците. Мислам, овие надписи за мене се срамни, бидејќи од другата страна, немојте, господа, да не подцените ние кои работиме во рударскиот сектор. Јас тврдам дека многу повеќе од некои присатни сум се заложил лично и организационо за подобрување на животната средина. Доказ, Бучим, повелете, дојдете. Јас на едно место кажав дека Бучим изгради погон за лужење со сулфурна киселина се користи, кој е и еколошки, и економски. Тврдам дека е еколошки и тоа сега немаме време да го докажам, ама ние поканиме, дајте да развиеме јавна дебата со неограничено време, да покажеме аргументи, да видиме на лице место. Зошто се плашим господја Поповска да дојде во Бучим? Во една прилика ми кажа, не била искрена мојата покана. Ве молам, јавно ве поканувам. Дојдете со сите можни телевизии и новинари да погледаме, да видиме. Ви давам право на реплика, да видиме, ве замоли да видиме пократки за опасностите. Да се слушнеме ова сите убаво. Ова е, и сум ја покажал ова слика, ова се ластовички кои живеат во погонот за лужење во Бучим. Не можеме да се ослободиме од нив. Значи, сметајте дека и на другата страна има одговорни и човечки суштества кои ги погодуваат и кои мора да реагираат. Сакате да реплицирате? Некои од насловите што одат во вестници, знаете дека се новинарски, не се авторски дадени. Инаку, стојам за це што сум кажала, и јас и колегите од партијата, почнувајќи од Тони Ристов, кој, Бог да го прости, не е меѓу нас. Тој прв излезе со пресконференција и тој прв излезе на јавна расправа, во договор се разбира со партијата, во Иловица, кога беше јавната расправа. И заедно напишавме цела екипа приговори до Иловица на студијата за оценка на влијание, бидејќи имаше страотни нелогичности, меѓутоа одговор не добивме. Меѓутоа, само да кажам дека за оние што треба да бидат информирани за Иловица, која што треба да се гради среде Струмичко поле, треба да создаде токсичен материјал од цел рит од 250 милиони тони, кој што ќе се разнесува понатаму низ воздух, води и почви, и може постои опасност од попуштање на браната од токсичното езеро со цијанид, како што впрочем се случи во рудникот Саса во 2003 година. А исто така ќе голта 5700 метри кубни вода дневно, што значи ќе им ја одзеде на жителите од Босилово, кои одва и дојдоа до акумулација. Инаку да ви одговорам, господине Николајчо, јас ќе дојдам само со екипа, не сама. Не сама, ќе дојдам со екипа од пратеници, ако се согласувате, но заедно со екипа од пратеници заинтересирани како функционираат рудниците, и навистина не интересира како тоа. И покрај сета ваша грижа, иако факт е дека Бучим најмногу има инвестирано во заштита, точно е тоа, тоа е проверен податок, меѓутоа и покрај тоа, тоа се опасни технологии. Во 2014 јануари Бучин беше казнет со околу 110.000 евра казна за тоа што имаше дефект во хидроеловиштето, и тоа беше, имаше обид да се прикрие. А таа година трите рудници Бучин, Саса и Злетува беа казнати со некаде околу 260.000 евра, значи цитирам од медиуми, може ли сакате, ако бидејќи, реплика, само реплика, ако сакате да
сакам, сакам, не е точен, не е точен. Вие, значи, ве мола, не користете произволни податоци. Бучим требаше да биде казнет, не со 100.000 евра, заради истекување на хидројаловината поради диверзија. Оти не го кажувате тоа. Тоа бепе во министерството. Причините, вие си ги знаете кои се. Ние ги кажаме кај што треба, на вас не сте биле повикани да ви кажеме. Ние бепме во министерството и министерството ние, ама немојте вие го ширите тоа. Ни го преиначи во условна казна поминаа 6 месеци. Не сме казнети, многу боли, господја Поповска, многу боли. Медиуми, вие цитирате од медиуми, јас ви кажувам што во медиумите најдов. Значи, ова беше цитирано во медиуми и тоа беше пренесено на редица медиуми, Курир, Република и така натаму. Да, во сајтот. Ништо, еве ги тука ми се сите истите, може јас да ги дополнам од почеток. Значи, вие го креирате сајтот, не го креирате новинарите. Од првата наша реакција од 24.6.2016 година до ден денес. Инаку, за она што спомнавте, за референдум и дека треба да се изјаснат граѓаните, да, еве сега, по повод нашиот закон за измена на законот за минерални суровини, имаме поддршка од над 40-тина граѓански организации еколошки од цела Македонија, вклучително и од други организации, Негорски бањи, земјоделци, сточари, туристички работници и така натаму, и дополнително бараат да се зајакне законот за минерални суровини со задолжителни референдуми пред отворање на ваков тип отворени. Одлично, тогаш значи ќе го зајакнеме. Тогаш ќе го зајакнеме тоа. Одлично, еве ова на колегите од комисијата за економија добро е да си го знаат. Инаку, за се сме отворени да разговараме. Да видиме само Себиновски да ни објасни. Аргументи и со докази. Суштината е, господине Николов, постои реален страф од реални опасности. Велите, диверзија се случила. Сигурно вие не сте ја посакувале диверзијата, ни јас, ни било кој. Некој направил. Не постои апсолутна контрола во ова, но ако ми дозволите, бидејќи се отидовме го изместија колегите во лични дебати, мислам дека треба ви должам вам одговор генерално за што се работи. Не се работи за никаква хајка. Има три прашања што нас и сите екологисти во Македонија ги интересираат. Прво, да не се овозможи отворање на нови рудници со лужење со цијаниди и сулфурна киселина, со отворени копови, затоа што тие се докажано најопасни и ризични и безброј катастрофи имало 30 за 25 години. Тоа, да, го кажав. Втор елемент, и тоа е целта на овој закон, исклучиво тоа да се спречат идните сега истражувачи геолошки што прават геолошки истражувања, да не побараат концесии за отворање нови такви рудници. Втора работа што не интересира како екологисти, тоа е да се направи сериозна ревизија на рудниците во Казандол и во Иловица, затоа што имаме сомневања со сето она што го пишува во студиите дека не е тоа обезбедено на начин како што би требало. И затоа бараме ревизија, но тоа е работа на правен тим. Ке морам тука да ве прекинам секунду и да дам збор на Татеши. Ве молам, ајде. Една реченица. Ајде. И трета работа што не интересира. Не интересира, не, трета. Безбедно работење на сите вработени во рударскиот сектор, при постојните рудници и заштита на околината. Но тоа не е под закон за минерални суровини, тоа е под закон за заштита на животна средина. И со задоволство ќе бидеме една група пратеници, ќе ве посетиме и да видиме и заедно со вас. Јас не се сомневам во вашите добри намери. Вие сте професионалец, господине Николов. И јас тоа го почитувам, вие имате знаење од вашата област. Секоја чест. Да го штедиме времето, ве молам. Затоа, со заеднички сили, да ги унапредиме условите во рудниците и да помогнеме да има повеќе инспектори за контрола на водите. Има еден на ниво на Македонија. Тука е представникот од Министерството за животна средина и ќе кажа. Господја Татеши, ве прашувам вас. Во предлог измените на господја Поповска, вели да не се користи повеќе цијанид, сулфурна киселина и други опасни материи. Кои се тоа други опасни материи?
Па сега ние тоа не можеме да знаеме. Нормално предлагачот треба тоа да... Добро, кои спаѓаат во опасни материи? Не интересира, освен цијанидоти, ке добиете сега има избор. Голема листа на опасни материи, има вкупно 9 скупини на опасни материи и таа група на опасност е нормално согласно опасноста што произлегува од користење на сите тие опасни субстанции. Значи, бидејќи ако сите се отстранат, рударството ќе треба да стави така, да стави капак. Постојат правила, постојат директиви како да се користат тие опасни субстанции. И една од директивите е СВСО 2, која што директива, значи, укажува на тоа како секоја опасна материја од сите овие групи што ги наведов, постојат нели протоколи, доколку се следат, не се очекува опасност. При користењето на сите овие опасни субстанции. Дали може само да ви кажам да некој има време? Ајде. Податок. Значи, во врска со овој член, ние како граѓанско здружение, ние, мислам, и Дојран и овие, поднесовме амандман нова работа. Ајде. Да тој член гласи, се забранува употреба на цијанидни раствори и сулфурна киселина во постапка на лужење во рудници со отворен коп. Значи, точно, прецизно и јасно кажа. И децидно. И децидно. И скокнете ова сега што е опасни материи. Да, бидејќи знам дека реакцијата на рударскиот сектор беше да се знае кои се тие. Точно. Забрана цијанидни раствори и сулфурна киселина во постапка на лужење во отворен коп. Тоа е тоа. Така, Сибиновски. Да, ве молам во неколку реченици. Питаа многу убаво излагање на госпоѓа Поповска. Прво да се заблагодарам што ја има прочитана студијата, затоа што е еден од редките примери на покажување на студија која е детална, целосна, не е техничко резиме, на сајтот, и тоа отворено стои на сајтот на Министерството за животна средина, на нашиот сајт, достапна за секој граѓан. Исто како што е компанијата Сардич отворена и прима секоја заинтересирана лица да дојде и во канцелариите во Пирава, кои ни се наоѓаат во Валандово, и овде во Скопје, за да ги дообјасниме сите работи. Благодарам што ги прочитавте премисите, затоа што со ова што го прочитавте, што е укажено како опасност во студијата, само ја покажува нашата свесност како компанија, обштествено одговорна, дека ниједна од можните опасности не сме прикриле. Тоа што не знам зошто не го дочитувате, а јас се надевам дека не сте ги читале во студијата, која воопшто не е мала. И јас само ве поздравувам, затоа што сте го прочитале. Потоа следат решенијата за минимизирање и отстранување на сите овие негативни влијанија кои се чекуваат. И превземање мерки. На основа на добиеното решение за изведување се прави проект. 10.000 страни проектни стојат позади овие документи со кои се возможува да се работи и да се изгради ваков комплекс. Последното, на што ве упати и господјата Теш, апликацијата за добивање на еколошка дозвола, за да може комплексот да работи, значи потврда на сите техноинженерски мерки предвидени за да се спречи било какво влијание, негативно, збориме негативно влијание на животната средина и минимизирање на тоа што не може да се отстрани во комплет. Тоа се 600 страни докази. Ве молам, прочитајте ги и тие. И тие се достапни. Да, сум ги читала. Ова? Се надевам. Господин Наков, вие ги имате прочитано. Сакам да дополнам само. Ќе ми дозволите. Да, бидејќи беа долги излагањата, неколку пати бевме спомнати. Овде, верувате на оваа маса, јас само имам Хипократова заклетва. Меѓу вас сите. Е, сум здравствено лице. Зар мислите дека јас сам себе би си пукал во нога? Тврдите дека не се грижиме за здравјето. Па ние сме првите кои сме против рудници на смртта. Знаете ли колко е тој тежок збор што го кажуват? Дојдовме на дебата на која навистина сакаме да ги сочиме фактите со тврдењето.
Но не ја претварате во политичка дискусија, бидејќи ни јас, ни колегата, да, Николајчо Николов, не сме политичари. Ние сме луѓе од секторот, луѓе кои ја бранат струката, во која, верувате ми, на факултет не произведуваат терористи. Не се ревизија доколку треба. Верувате ми, ние како обштествена фирма, одговорна, направивме и независна ревизија. И покрај решението што го добивме од Министерството за животна средина, од независна компанија, благодарение на таа компанија, благодарение на таа ревизија, дополнителни средства се дадоа само во заштита на животната средина преку 3 милиони евра. Проектот кој требаше првично да биде 25, сега веќе 35 милиони евра како инвестиција. Совесен инвеститор не мисли да ризикува ништо врзано со заштитата, првично на своите работи на луѓе, потоа и на околината, нити да ризикува, убаво спомнате, казните во овој сектор се високи. И не се плаќаат само казни, во моментот се прекинува работа. Зар мислите дека некоја инвестиција од 30, 50 или 400 милиони евра би ја ризикувал да стои со месеци затоа што направил некој минорен пропуст? Овде... Да, ајде, наков ваше излагање... Овака, повторно дискусијата ја водите да дебатираме со рударските оператори. Навистина не сакам тоа да го правам. Никој не се сомнева, не можеме да го разбереме прашањето. Никој не се сомнева дека тој процесот таму, они кај што ќе си работат, дали е безбеден или не е безбеден. Тој не, тој надвор од дискусија, луѓе. И немојте нонстоп за тоа. Ние разговараме за друга работа. Ние разговараме за генералната последица врз човековата околина од рудниците со отворен коп кои преминуваат таква постапка лужење во светот. Во светот. Јас ги цитирам Америчката агенција, преку 30 града луѓе се раселени, преку милион луѓе покрај такви. Американците немаат технологија, сакате да ми кажете. Тоа треба да го дебатираме, наредна, трета емисија. Дали Америчката агенција е некоја фалсификат агенција или не знам што? Јас на нив им верувам. Дали, ќе ви цитирам друга работа, јас само цитирам, господа. Зошто овие рудници, ние граѓаните, како ги гледаме? Ние гледаме дека треба се отвори кратер. Они ќе отворат кратер кој што ќе се минира секој ден. Мене не ме интересира што работа внатре. Отвараат кратери 200, 300, 500 хектара. Еве и Бучим го има. Тоа да го направите во Валандо, на Кожов, на извори на вода, под Казандол, само да ви кажам, и Гјавото, лежи најголемата акумулација на подземна вода во Македонија, преку 3 милиарди кубика. Ние се од озгоре ставаме рудник кој што цел свет ги категоризира во категорија number one за штета врз човековите околини и они не викаат, сега ни ќе дебатираме колку е тоа. Абе, таму е безбедно, знам. Не сакаме кратери, тој е број еден. Таа цела руда што ќе извадат надвор, што ќе ја третираат, тоа одлагалиште на руда, тоа ќе остане за века и веков, ама ќе му ставиме земја, ќе прочитаме на работа. Повторно од Америчката агенција. Нивните искуства, ова се луѓе, Амерички искуства, затоа го забранија рударството од овој тип, дозволи само во пустините. Значи, каде што има водотеци, шуми, веќе е завршена приказка. Еви цитат. Минео. Уствари, се извинувам, ќе ви го цитирам. Минео, тоа е проект на Европската заедница. Видете, само краток ве молам, за да имаме и контраргумент. Нели со аргументи треба да... Ако ова не е аргумент, тога секој мој друг збор би бил паушална оценка. Јас цитирам о властени организации светски... Само ве замолив да бидете кратки. Важи. Рударските операции, Минео, тоа е проект на Европската заедница, работен од 93 до 2002 година. Рударските операции комплетно го менуваат, ова е тоа што го зборам, релејфот и конфигурацијата на теренот, при што вршат експозиција на тотокаш нечепната земја, што резултира со ерозија, деградација на таа почва, формирање на огромни депони од преработена рудра, хидројаловишта и акумулации со фини седименти при процесот на работа. Не сакаме да имаме акумулација, не сакаме да имаме хидројаловиште. Не ни интересира тоа да го имаме. Ќе ви кажам што кажува Меѓународниот институт за заштита на човековата околина и развој. Тоа е институт во рамките на Обединетите нации. Сите документи ќе им ги доставиме да може да ни дебатираме некој нареден. Раселувањето
на локалните заедници е значајна причина на отпор на населението и конфликти, поврзањето со отварање на овој вид на рудници. Цели населени места може да бидат присилно раселени, најчесто во населби специјално изградени за ова намена. Покрај губењето на нивните домови, локалното население може да изгуби и нивната земја, односно нивната екзистенција. Обединетите нации да не им верувам. Значи, ова се примерите во светот. Во Европа не постои таков рудник. Од отворен кок, ако е толку страшно, е толку... Да. Зашто тогаш, како што вели господинот Лошко Сибиновски, се вложуваат над 30 и повеќе милиони евро? Не каде? Па сакат профит да се направат луѓето. Ова постапка на лужење, ова постапка се применува исклучиво кај што имаме руди со ниска концентрација на метал. Само тоа е тоа, нема еден се два. И ова работа не е дозволила никој, освен Невада, Австралија, пустините, Индонезија, сакате да е Индонезија, да ви кажам еден пример уште. Еве уште еден пример, господа, збориме за факти, нели? Филипините лежат, официјални нивен податок, на 1,4 трилион, 1400 милиарди рудно богатство, бакар и злато. Филипините, 2016 година, само да ви кажам, министерот за животна средина, знаеш како го нарече? Open pit mining. Ова се викат open pit. Министер се, open pit mining is madness. Madness, лудаштво. Тој е филипинскиот министер за заштита на човекова средина, за да Дутерте, председателот на Филипини, донесе забрана. Луѓе се откажаа од огромно богатство. Знаете зашто? Ти има 5 хавари и ги видаа последиците. Ние не сакаме да ги видиме последиците. Не сакаме кратери, не сакаме хидроеловишта. Да се кратко ве молам, побаравте звор. Само, значи, бидејќи господинот кажа дека Сибиновски дека е лекар, само да кажам дека тројца од предлагачите на законов се исто фармацевт. Еве, овдека имаме лекари, Маја Морачанин, Кети Смилевска од Струмица и Мери Лазарова од Валандово. И зборот, терминот рудници на смртта не е наша измислица, туку граѓаните сами го дадоа и ние само го цитиравме, после тоа се прифати во кампањите од стравот од последиците на нив. Инаку, ризик постои. Јас не се сомневам дека и вие и било кој друг дека имате најдобри намери. Па кој би сакал да има проблеми со вакви сериозни хаварии? Апсолутно немам дилема за намерите. Но фактот е дека постои ризик, а тој ризик може да се одрази врз земјоделието и врз туризмот. Веќе сега органопроизводителите губат партнери со самата најава дека ќе има рудници во околината. И една работа, Македонија е толку мала земја. Тоа не се степите во Узбекистан, Кина, Монголија, Канада, Бразил, Австралија, Јужна Африка, Перу, Гана и така натаму, каде што има огромни површини. И овие земји што ги спомнав се меѓу 10-те најголеми производители на злато во светот. Имаат огромни површини, има тампон, можност за тампон зони. Македонија е малечка. На исто место сме сите едно до друго. И оно што, мислам, многу добро го кажаа градоначалниците на Гевгелија и на Валандово, само ќе ги цитирам на јавната расправа во парламентот. Проблемот е и политички, затоа што немаме доследни политики. Направена е стратегија за земјоделие и за туризам во југоисточниот дел, и во истиот дел е направена и стратегија за рударство, каде што некој предвидел и вакви работи. А едно со друго не оди. Но оваа вторава за рударство е во спротивност со просторниот план од 2004 година, ако не се лажам. 2020, да. Втора или четврта беше, имам тука точно. Благодарам за репликата, ќе мора да направиме само една пауза за краток джингл и се враќаме во студиото. Почитуване, се враќаме веднаш. Да, назад сме во студиото. Николајчо Николов, Бошко Сибиновски, Ангел Наков, Лена Поповска и Беса Татеши. Вечерва во студиото на ТВ21 зборуваме околу рударскиот сектор наспроти еколошките стандарди. Тате, ќе продолжуваме со вас. По-пластично ме интересира колку граѓаните се вклучени во добивањето, граѓанскиот сектор, колку е вклучен во добивањето на овие интегрирани дозволи кои што се потребни за работа во индустријата. А едно подпрашање околу, нели, првично треба да се прават оние геолошки истражувања за да се добијат тие дозволи. Колку тие геолошки истражувања можат да бидат штетни врз животната средина, бидејќи и со
тие процеси имаме некакво дупчење на земјата и барање дали има минерални материи, злато, бакар или што и да се предпоставува дека има под земјата. Значи, по однос на вашето прво прашање, би сакала да нагласам дека тие истражувања, како што ги нарековте геолошки, се во фаза на самата, на самиот процес на добивање на дозвола за концесија, кој што не е под надлежност на Министерството за животна средина. Добро. Кратко би рекла дека секако опасност постои, но затоа се тука институциите да ги предвидат тие опасности и по однос согласно опасноста да превземат мерки за да тие опасности се ублажат или отстранат таму каде што е тоа можно. Така, околу сега ова На процедурата, на издавање на еколошката дозвола, и без секако, секако е предвидено и вклучување на јавноста, тие се дел од процедурата. Од самата објава на самата апликација, значи постанува дел од процесот на дозволата, издавање на дозвола, и имаат право со своји коментари да се вклучат во самиот процес. Исто така, би сакала да нагласам дека процедурата предвидува исто така и одржување на јавна расправа, доколку има барања. Тоа е многу важно. Тоа е важно и тоа е дел од процесот. Ако има барања... Затоа што тоа, тоа го залага и самата директива за индустријски емисии. Значи, во фазата на ЕИА процедурата, односно оценката на влијање врз животната средина, во таа фаза јавната расправа е задолжителна. А сега, додека кај нас по барање на засегнатата јавност. Јас можам да кажам, ево по однос на Казандол, ние добивме такво барање од, сега не ме фаќајте за збор, дали беше физичко лице или НГО, но, значи, јавна расправа сигурно ќе има. Но првично треба самата апликација да се комплетира, пошто ние како администрација, нели, не значи дека апликацијата секогаш како што ја добиваме е окей, таа мора да се надогради доколку има потреба. Значи, ние сме сега во таа фаза на доградување, односно исполнување на недостатуците. После тоа ќе биде објавена во нашата веб страна и ќе следи сигурно јавната расправа. Во сите овие, да кажам, фази, односно кораци на издавање на дозволата, јавноста е вклучена сигурно. До сега сте учествувале вие на јавна расправа заедно со рударскиот сектор? Јас ќе ви кажам, во однос на рударство и такви тешки индустрии, законот тоа што го предвидува, што го законодавецот, е пародија. Значи, тоа е комплетна пародија, која што служи само да направите, ајде да кажем, во наводници, сега немој погрешно да сватат. Моменталниот закон. Да, моменталниот, тоа е совршено убийство, се вика. Поднесено е барање за интегрирана еколошка дозвола, документ од преку 600, не знам колку страни Сибиновски ќе ми исправи. Јавноста, замислете, има цена се рок 30 дена. Во рокот 30 дена, јас имам право секој граѓан издружение, да ја прочита, да ја проанализира и во писмена форма да се обрати до надлежното министерство со прашања или забелешки, значи тоа ви е едната опција. И број 2, на, ако некој побара, пазите, ако побара само, иначе ќе нема јавна расправа, ако побара јавна расправа, да се појави на јавната расправа и да дебатира. Која треба се одржи 10 дена од истекот на овие 30 дена. Значи, тоа е закон, мислам, проверите ги членовите, не зборам ништо памет. Ве молам, еве, Николајчо е експерт во оваа област. Го прашувам него директно. Николајчо, како експерт, можете ли да прочитате оваа студија од 600 страни, барање за еколошка дозвола, да ја проанализирате, да поставите прашања, па не да е Боже забелешки. Само ве молам, бидете искрени. Се сложувам дека терминот за добро разгледување е краток, ама така го предвидел законодавецот. Молам, морам да ве прекинам, да. Значи, не е тоа единствената можност на вклучување на јавноста. Исто така, кога и самата дозвола, односно нацрт дозволата, ќе биде готова, пред да нацртот постане финален документ, исто така јавноста има право на своји забелешки. Значи, забелешките во нацрт дозволата се однесуваат по однос на самите услови на работа и сите мерки кои што треба операторот да ги превземе. Значи, не само во фаза на апликација, имате право и во фаза на нацрт дозвола.
Значи, во нацртот, ако има забелешки, ќе треба да се земат во обзир или, сега, овисно од забелешката, да. Не мора да значи дека сите се земат во предвид. Тоа што е земено предвид, ќе се земе во предвид со образложение зашто. И тоа што се одбива, исто така, се мора да се дообјасни зашто е да. Одбиено. Е, сега, господи Беса, вие сте стручно лице во оваа област. Добро. Ме прашавте учеството на јавноста. Така. Јас ви гарантирам, ја нека ја погледнат и нивната евиденција, јавноста на овие јавни дебати бил симболично. Да, да не се лажеме. Се сложува. За сите ја и еколошки дозволи, и оценка за влијање на човековата, стратешки оценки. Ова да, е? Како декор повеќе? Да, да, апсолутно не, да се запазат. Не, не, си, не, не луѓето си ги запазуваат процедуриве. Тоа е тоа. Не, а зошто? Дали јавноста било вино, не се кривише, немало јавност, не е прав, не, права дебата. Да не ме сватите погрешно, ама не е вино ве инвеститорот. Не е инвеститорот. Така е. Не, дали може да завршам сега? Ајде да завршам овој дел. Значи, досега јавноста не била вклучена во таа работа, не сакала се вклучи поради икс причини. Не зборам тоа инвеститор. А имала можност. Имала можност, тоа законот го дава. Е сега, што ми е прашањето само јас од аспект на експерт? Не, не. Од аспект, не, она објавиле во службен вестник, се е окей, тоа е се законски. Еден податок. Не, нека секој ден господја Хилари Смит, официјален представник на Америчката агенција за заштита на човекова околина, кој што овде помага на нашата влада, на Government of United States, овде е вам. Имавме со неа дебата и работилница. Добре. Чувме еден податок, дека во Америка, значи, ние го дававме податок, прво се извинувам, дека, ево, конкретниот случај ќе го земеме Сардич, дека Сардич започнал со детални геолошки истражувања во февруар 2014, запамтите го ова, февруар 2014, добил, усвари, се извинувам, добил концесија за детални геолошки истражувања. Они сами пишуваат дека ја започнале во јуни 2014 деталните геолошки, ги завршили за 4 месеци, во септември, тоа е нивно, нивни документи, не се мои, за 4 месеци ги завршили деталните геолошки истражувања. Она вика, вау, very professional. Значи, топ, таква брзина не постои. Детални геолошки истражувања. И замислете, до јуни 2015 година добиле договор за концесија за експлоатација, мислам прво одлука, па после добиле договор за концесија за експлоатација, па дозвола за градба, па дозвола за експлоатација во рокот 16 месеци. Господја Смит, ја цитирам јавно, вика, во Америка ова постапка трае од 7 до 9 години. За рударската индустрија, за таков тип. Ќе му оставиме простор да одговори. 16 месеци, ве молам. Дали имате пример? Е, сега, дали имате пример во Министерството? Тоа е моето прашање до вас, извинувам. Ово само го давав како пример. Добро. Дали во Министерството за животна средина постои во историјатот, пошто вие знаете од деталните геолошки истражувања давате исто ваше мислење позитивно да оди или не, дали постои пример за 16 месеци од дата на одобрување концесија за детални геолошки истражувања, да е финализирано со дозвола за експлоатација за 16 месеци. Да завршат. Те така одговори. Не, само да ми таму дали. Кај вас знам дека е можно. Кај вас ваше став кој е вашето прашање. Не, кај нив е направено тоа. Однос на господја Смит и на изимниот, да кажам, воркшоп што беше одржано во собранието, јас исто присуствува. Не, не, ова беше во Америчкото кјоше. Ние бехме заедно со господјата во собрание. Исто тоа беше презентирано. За да не дојме, значи, процедурата на издавање на дозволите не се исти во секоја држава. Во Америка воопшто нема интегриран пристап за добивање на А или Б дозволи. Таму дозволите се поединачни за секој медиум, значи за воздух, вода и почва. Затоа компарација не можеме да направиме, пошто нашиот систем е тотално другачи. Систем кој што повеќе личи на Европа, односно и се повикува, односно поклонува на системот на Европската Унија. А дали имате друг пример за 16 месеци ова се да е завршено? Како се добиваат овие концесии, искрено не дали има друг пример во Македонија? Да, лично Сибиновски, како се добива? Како се добива за 16 месеци? Не, не, таква. Се само го прашам. Јас се извинувам. Ајде да го оставиме да кажа. Доколку дојдовме на дебата да зборуваме петорица, да не се претвори во монолог. Да, повеќе. Со секоја почет на господинот Наков како представник на активизмот, често го користи своето искуство како комерцијалист да продава приказни. Морам да одговорам веднаш за Казандол, бидејќи ќе почнем од последното ваше тврдење.
Казан дол како концесија за детални геолошки истражувања во Македонија е познат од 2004 година. Од 2004 година ние сме трета компанија која присуствува на тој терен и ги прави истите истражувања. Пред нас биле Phelps Dodge, Freeport McMoRan. Концесијата е со истите неколку метали кои се спомнуваат, злато, бакар и сребро. Предходните веројатно ги барале другите два метали, но таму веќе имаше истражување. Познавајќи ги истражувањата, и нивните резултати, и минералогијата, беше возможно брзо да се пристапи. Верувате во Казандол во тие 4 месеци... Двајца пред тоа, две геолошки истражувања беа? Да, околку ми дозволите, ја ве отслушам. Нема... Јас ве отслушам. Да ве разбереме што зборите, дали имавте две вика? Две компанији вршили детални геолошки пред вас. Ќе дозволите да се... Да, дека се доискажа. Кажува, или ќе го претвориме во диалог. Доколку го претвориме во диалог, тоа е сосем друга поента на емисија. Во тие 4 или 5 месеци, во деталните геолошки истражувања учествува повеќе од 40 инженери геолози. Се што се викаш, се што се велиш, ве молам, вие ставате премиси на оваа маса, кои стануваат штетни. Ама не прашав дали има друг пример, зошто се вино? Се уште ми се мешате во разговор. Ајде, ајде, нека е така. Со такви настапи се прави штета. Дозволете да ви раскажам. Значи, од 2004-та, познавајќи ги резултатите кои ги имал Phelps Dodge, а потоа и Freeport McMoRan, благодарение на тоа и во развојниот план на Обштина Валандово во 2009 година, каде што се подпишани дури и представници на органското производство, пишува дека во развојот на Обштина Валандово се подготвува експлоатација на бакар во местноста Казандол и дека тоа нема да влие на основната дејност во Валандово, документ кој го немам подпишан на јас. Во ред што? Јас сум во проектот од 2014 година. Okay. Ја кажувам стари планови. Значи, тоа е нешто што било дел од стратегијата. Инако, точно е, Николај ше убаво кажа, за поздрав е вклучување на јавноста. Уште во детал, пред да се дадат деталните геолошки истражувања, затоа што верувајте, деталните геолошки истражувања се најголемата хазардна инвестиција за еден инвеститор. Едно истражување може да чинат меѓу 2 и 30 или 50 милиони евра и никогаш никој не знае дали ќе успее да го потврди рудното тело. Не се, не само тоа. Тоа рудно тело треба биде техноекономски исплатливо за да се извлече и да се постават сите постулати пред да се добие дозвола за експлоатација, дека ќе биде заштита на животната средина. Единствен и реверзибилен процес, го поздравувам тоа што го приметивте и во студијата, единствен и реверзибилен процес е промена на конфигурацијата, на морфологијата на теренот. Сето друго е реверзибилно. И езерото, така, ова. Сето друго е реверзибилно и постои, да. Ве молам, ќе ми дозволите да се докажам. Сето друго е реверзибилно, за тоа и постојат проекти за ремедијација, за рудникот Казандол, проектот за ремедијација е веќе и во Министерството за животна средина поднесен. Таа обврска која, како инвеститори, ја имаме дури од како ќе почнеме да бидеме оперативни, кај нас е исполнета и многу порано. Многу порано. Предвидени се средства за тоа, предвидени се годишни планови за ремедијација, односно веднаш враќање, затоа што овдека си го земав вака зборот, вака да настапам, затоа што овдека се суди на неродено дете дека е криминалец. Кој ви каже дека сте криминалци? Реков дека сте бизнисмени кои што сакате. Да објаснете ве. Не, само една работа. Ајде да бидеме и легалисти. Ама нако. Сега дозволи ние нешто да кажеме. Ако треба да ми одржиш предавање, предавање јас прашувам. Па немој молим те. Ама прашувам. Повторуваш една невистина повеќе пати. Дека за 4 месеца извршено детални геолошки и каде шува. Ама не е точно. Треба да пратите вие што сте заинтересирани. Јас читам во нивните документи, еве го документот. Очен податок. 2004 година се стражува. Они извршиле па, само што сме ние граѓаните видовите на рудно тело. Поимот до истражување. Они извршиле до истражување.
истражување. Николајчо, прочитаја нивното барање за интегрирање. Не зборам на памет, бе, луѓе сега, не ме правите ненормален. Они го напишале тоа во нивното барање за интегрирање. Дали Благоевано предавање приказно? Ама не се, видете, јас утре ова ќе го објавам вашата студија јавно, не ја носам сега овде, па да видите дека они пишуваат, ги извршивме извршени детални геолошки од 2004-та, од и пишува месеци. Од јуни до септември. Ама за себе кажуваат. Они кажуваат, не јас. Ама и оке, ебе, урете. Ама ние не збориме за тоа, ние збориме за друго. Ако ние овде не сме дојдени, се извинувам, ама јас не сме дојдени. Не, дали може да прашам само, Николајчо, те молам. Јас следново е моје прашање. Ние збориме за отворени кратери, што ќе ги отворат. Ние збориме за одлагалиште на руда, што ќе ни останат. Ние збориме за хидројаловиште. Јас ова му го зборам на народот, вие да му објасните што ќе направите, е сега Бучин ќе се затвори, не е важно, ќе затвори еден ден така, ќе се исцрпат. Што ќе правите со тој кратер од 500 хектари? Кажете и на јавноста. Што ќе направите со, се извинувам, да со хидројаловиштето? Ангел, не знам сигурно, почнувам да сомневам, дали знаеш што е декар, што е хектар. Хектарите Бучин има концесијски простор на 9 километра квадратни. Колко ви е кратерот? И кратерот е 2 километра. Ако е кратер, квадратни. Па тоа се 200 хектари, така? Какви бе 200 хектари? Ти множија, зборуваме и има и... Јас малко си разбирам од бројкички, Николајчо, ама добро. Не. Јас ти кажувам дека е 200 хектари. Кратер, што значи кратер? Па тоа е 400 метра дупка ископана. За тебе што е кратер, за мене е нормално. Нормална експлоатација на руда како што е у цел свет. Значи, што е кратер за тебе, за мене е нормално. Ова е нормално. Нормално, сосема нормално. Од Валандовска долина ова треба да од Казан дол, ова. Од Кожув ова треба да го направиме. Од ова двориште? Не. Ова е нормално. Хидројаловиште имате од 200 хектари. Што ќе правите со хидројаловиштето? Имаме планови. Е, да кажете на јавноста, ево да не се плаши, треба тебе да ти одговорам. Тебе некем да ти одговорам. Добро, благодарам. Ако ме испитуваш, има надлежни органи кај што поднесуваме извештај, сметки, има надлежни органи. Абе на граѓаните треба да одговорите. Тебе нема да ти поднесеме сметки. Абе на граѓаните, не на мене. И на граѓаните има органи. Ние не сме на граѓаните, не можеме на граѓаните преку органите ќе им кажам. Свака ви час. Поповска воравте збор. Јас знам дека се надевам дека ќе успокоите атмосферата. Јас се надевам дека знам односно дека е предвидена ремедијација на земјиштето. Меѓутоа никој нема гаранција финансиска во државата дека некој субјект кој што почнал експлоатација, дека на вистина ќе го заврши во добра форма финансиска, во добра кондиција и дека вистина ќе може да ја направи ремедијацијата, бидејќи веќе беше спомнато. И затоа, значи, во Законот за минерални суровини внесуваме измена во еден член, каде што бараме финансиска гаранција за сите концесионери. Само да спомнам дека тоа не е некое чудо, дури и држави како Гана и Индија, кои што ги сметаме за непремногу организирани, развиени, имаат задолжителна финансиска гаранција. Го поздравуваме и са... тоа. И постои веќе во законот. Не, во законот постои можност, но не обврска. И затоа го забележав тоа. Постои. Го забележав дека постои како можност, но не е операционализирано. Објаснение ми беше дека па се плашевме да не ни прифадат инвеститорите, но нам ни требаат сериозни инвеститори. Штом вие го поздравувате, сте значи сериозен и тогаш значи еве, може ли да заклучам нешто од се во ова? Јас имам еве тоа искуство од парламентот, сум водела комисија години. Само да напоменам значи, дека имаме уште 10 минути точно. Во две минутки. Значи, од се во ова што го слушаме, мислам дека е јасно, за мене ми е битен закон. Значи, сега во моментов сум фокусирана на тоа. Добро. Дека прифатливо е финансиска гаранција да има за новите концесии од отворање, понатаму прифаќање на задолжително изјаснување на локалното население кое што граѓаните го предвидуваат, еве ние дури не го оставивме експлицитно, сметајќи дека тоа е решено по други закони. Во сите фази, да. Така? Мора да биде во првата фаза. Во прва фаза, мислам. Значи ако ми дозволите, значи што ми е прифатлива финансиската гаранција, вклучување на јавноста и дали точно ве разбрав дека за сите идни
рудници, при добивање концесии, да се забрани цијаниди и сулфурна киселина во процесот на лужење во отворени копови на нови рудници. Каде што така да оди? Не. Има, јас реков, вашите два рудника, Казандол и Иловица, тие си се веќе добиени концесии. Тие не може концесија што е добиена, не може ти да му ја одземеш што нов закон. Така што значи сме легалисти и затоа значи ова го зборуваме да нема уште десетина други рудници каде што луѓето ќе ги боли глава и владите ќе ги боли глава. Значи ова ви останува за размислување, за формулациите. Ајде ќе бараме формулации заедно со владата. Не може да биде дискриминација, тоа ајде да може да работат. Не е дискриминација, да... во Америка има токму такви забранети, знаете вие во Монтана, за новите, Америка, за нови рудници. Европа, многу понапред. И во, добро, и во Европа и во многу. Добро да се споредуваме. Не. За споредба, за тоа, да знаете, значи... Таква сериозна работа с која се... Наков, дозволете. За Европска унија. Како и да е, значи, има можност, она, оние кои што почнале поради легализмот на секоја држава, ги почитува старите концесии, но вика, менуваме закон, сметаме дека од сега натаму нема веќе да дозволуваме. И тоа не ги тангира двата рудника, тоа помина двете минути да и уште едно само заклучок, мислам кај што сите се согласивме за силна контрола на постојните рудници и унапредување на заштитата на животната средина. Сме согласни, значи три заклучоци имаме усогласено. Четвртиот за формулацијата. За унапредување, не, јас не се согласувам да се откажам. Никој од предлагачите немаме намера да се откажеме од предлог законот, но сега зборуваме како да се приближиме во некои елементи што во законот ги има и да го збогатиме со присуство можете на јавност. Можете да реплицирате во 21 секунди, меѓутоа моето прашање е колку оваа ситуација која што само се случува да сега, и да. Можам да кажам дека ме зачудува еден искусен парламентарец да дава вакви импровизирани предлози за сериозен закон. Страшно. Ние се согласуваме, господја Поповска, да ве подсетам како се носи закон за минерални сировини. Вие не сте најпаметната во Македонија да го има органи. Треба преко сите министерства да се покрене постапка со цел да го донесеме што подобар, да донесеме што подобар закон. Овој закон за минерални сировини е најменуван закон во последните десетина години. За жал, вие со импровизациите ваши, дали се слагате или не се, ние подржуваме одредени. Меѓутоа, има и точки и запирки кај. Ве молам, не се девалвирајте како парламентарец. Не се девалвирајте. Овој предлогот ваше е напишан на овој начин. Мислам, ме извреѓавте без основа. Ако ќе ми дадете две минути. Да, имаме уште 5 минути. Се извинувам. Без навреди на личност на ОМО. Колку во овој сектор, оваа ситуација сега влие врз привлекувањето на странските инвестиции, ме интересира. Колку има негативни влијанија? Дај Боже, никој да не дојде какво е. Има многу негативни влијанија. Јас би сакал, бидејќи дискутираме, не сакам да ги читам, каде во Европа има процес на лужење. Еве, повелете и имам три примерока. Повелете да ги видите. Не, не сакам да гледам. Кажете еден, еве, вака, јавно. Повелете, ке видите. Ке види. Ви ги напиша, па не може да ги прочитат сега. Кажете ги. Има веб страна. Ама кажете да еден, кажете еден. Веб страна, има во Финска три рудника. Како, со отворен коп? Со отворен коп. Каде што има огромни пусти простори, пространства, за тоа зборувавме ние. Николајчо сега изјави дека во Финска... Ние сме мала земја, густо населена. Не сакаме со невистини и со манипулации. Изјавата е дадена, пак ја дебатираме. Дека во Финска има... Каде што се одржува светски куп, ако знаеш да читаш тоа што сакаш. Прочитај. А инаку, само ако ми дозволите, една работа, Болиден е спомнат овде, само да го коментирам. Болиден рудникот е во Шведска, каде што веќе две третини од златото, како на фирмата, се добива од со извлекување од електронски отпад. А белгиската фирма Умикор, 100%, која што била рударска фирма, има преминато на извлекување на рециклажа, на злато.
прекинува процесот со рудничка работа. Кога е отворен, Белгиската го прекина, шведската, Боливен, една третина само остана од резината. И тоа е еднината, затоа што од електронски отпад 50% поголем повеќе злато се вади на единица тежина отколку од земјата. И како екологист, јас морам да се залагам и природно и нормално за зелени технологии. И тоа е одлично. Тоа е суштината. Дадеме збор само една минута на Татиши. Колку граѓаните можат да бидат сигурни дека имаат здрава и животна средина во случај на рудници? Јас секако како представник од Министерство за животна средина можам да кажам дека секако треба да бидат сигурни по однос на тоа дека... Дека ниеден рудник не работи без дозвола? Апсолутно, да. Да не работи без дозвола и нити еден рудник во државата не работи без дозвола. Сите ги следат условите и мерките кои што се предвидени во дозволата. Према тоа, не се согласно тоа, значи нема ни голем, не би требало да се очекува голем импакт врз животната среда. 30 секунди завршни зборови, ве молам. Да, ма веќе. Да, го зема времето. Јас само една работа ќе кажам, повторно и ние мора да знаеме, во Македонија не смеат се отварат нови рудници. Тоа ќе направи катастрофа на македонската економија, на земјоделието. Завршена приказка, не смееме да експлоатираме ниско металични руди заради профит на поединци. Тоа се работи за 3-4 корпорации, ќе нанесат огромна штета. Цитирав и ќе завршам со цитат. Контрола на таков тип на рудници, согласно Европската Минео програма, предвидува минимум од 1 до 3 милиона евра годишно, еден рудник да го монетирирате, кој што опфаќа експертиза на многу групи на експерти, лабораториски анализи, фотограметрија на воздухот со груштва мрежа на точки, моделирање на подземни води со минимум 200 различни нивоа на мерења во област од 100 километри квадратни околу рудникот. Тоа во Македонија, еден да ми каже, две мерни точки имаат предвидено во казнато. Пример сега го зимам, да не е пак водам во дебата, за мерење на воздухот, две мерни точки, и 4 мерни точки за вода. Овде предвидува 200. Тоа никот нема се случи во Македонија, тоа не е важно. Не смеат да се случат рудници. Не смееме да ја разориме државата со такви кратери во таков земјоделски регион, во пробишти, прадовиш, таму што прават, не знам. Али во овој регион не, не врз изворите на вода Алшар, Дудица, кај шо пијат кавадарци вода Гевгелија. Не сакаме хидроеловишта и затоа Америчката агенција ќе завршам со ова. Рудникот Ричмонд, еден од рудници бе. Ова е се Америчката агенција. Да. Вели следново. Со затворањето на операцијата досега за санација на околниот простор околу рудникот Ричмонд во Калифорнија се потрошени над 200 милиона до денеска евра, а дренажата на киселинските раствори во почвата со ова темпо како што сега оди ќе продолжи во наредните 2500 до 3000 години. Господа, ако американци ве лажат, тогаш и јас лажам. Сибилновски, завршуваме со вас минути и пол, ве молам. Последни завршни зборови. Да работите ли, да давате ли гаранција дека Казандол ќе работи, односно работи со сите стандарди, со сите закони? Казандол ќе работи по највисоките можни стандарди и тоа го покажа преку примери со имплементирање на најнова технологија што може да се донесе во моментот од финската компанија Аутотек, која веќе со таа иновативна технологија на екстракција на метал и електролиза ги опремува над 70% од вакви металуршки комплекси. Истовремено ќе кажам дека се работи за невистина, дека оваа технологија се користи за сиромашни рудници, туку се користи таму каде што минералогијата тоа го дозволува. Во светот се радуваат кога минералогијата тоа ќе им го дозволи. Додека овој процес се работи во контролирани рамки, тој процес е безбеден. Тоа можеме и позади тоа стоиме како компанија и не сакаме да не споредуваат со рудници и случаи кои биле пред 30, 40, па дури и пред 20-тина години во земји каде што не биле воведени стандардите. Стандардите денес во рударството се на многу повисоко ниво отколку што
Канада пред две години имаше дизастър Маунт Пули. Повеќе што да кажам. Да. Завршуваме овде емисијата, сега како позајка ми да продолжуваме ние со дебати, мораме да го слободиме. Тешко е кога ќе се слушна од парламентарите. Да, не, завршуваме тука. Почитувани, како што и можете да видите, ова е обемна тема, не можеме току така да ја завршиме. Јас се надевам дека објаснивме многу детали, многу нејасноти кои што ги засегаат македонските граѓани околу рударскиот сектор наспроти сите оние случувања на еколошки план. Останете со нашата програма, следуваат вести. Пријатно.